стартуваше процесот на спојување меѓу телекомите VP1, Комисијата за заштита на конкуренцијата на седницата што се одржа денеска, даде зелено светло и ја одобри концентрацијата со што VIP ќе го превземе One. Во исто време, антимонополска ги услови мобилните оператори да ги исполнат условите на кои се обврзале. Со обврските подносителите на известувањето се обврзуваат во релативно краток период по реализацијата на концентрацијата да обезбедат фактички влез на нов целосен мобилен виртуелен оператор на пазарот, кој ќе нуди услуги од мобилната телефонија најмалку во период од 15 години. Во исто време, комисијата констатира дека укрупнувањето ќе доведе до значително нарушување на конкуренцијата. Спојувањето на One и VIP, кои се втори трет мобилен оператор, ќе доведе до значително нарушување на ефективната конкуренција и пазарно обезбедување на услуги на пренос на аудиовизуелни содржини до крајни корисници. Имено реализацијата на предметната концентрација ќе значи дека друштвата Blizu и Digi ќе станат дел од иста групација. Антимонополската комисија бара да нема ниту измени на постоечките малопродажни пакети на VIP. VIP, како негов правен следбеник, нема да ги измени постоечките малопродажни пакети на VIP. Според познавачите, процесот на спојување ќе трае најмалку една година, кога ќе треба да се исполнат потребните услови. Окрупнувањата во телекомуникацискиот сектор започна од 1 јули, кога Т-Мобиле Македонија и Македонски Телеком се спојува во една компанија. Во исто време, операторот Албафон стави клуч на врата. Со сегашното спојување, граѓаните имаат избор да ги користат услугите од два мобилни оператори.